Возачите да ги подготват автомобилите. Од утре зимската опрема е задолжителна. Според правилникот, сите возила што не надминуваат 3500 килограми се обврзани да имаат зимски гуми со минимална длабочина на шарите од 4 милиметри. Доколку возачите не поседуваат вакви гуми, мораат да имаат соодветни зимски ланци за погонските тркала. Џиповите мора да имаат пневматици со длабочина на шарите од 6 милиметри или синџири на задните осовини. Оние што се одговорни позади воланот, работата веќе си ја завршиле. Од утре почнува правилникот за зимската опрема во колата. Треба тоа сите да го почитуваат. Кој не, знае се што следува. Тоа е пред се за безбедноста на возачите. На возачите и на сите у сообраќајот. За оние кои тоа не го направиле, полицијата упати апел и потсетување. Доколку не се почитуваат правилата на носење и користење на зимска опрема, возачите се изложуваат себе и другите учесници во сообраќајот во опасност, а воедно согласно член 361 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, на секој возач кој што нема да ги почитува одредбите од истиот, ќе му биде издаден мандатен платен налог во износ од 45 евра во денарска противвредност или регистрирање на 20 негативни бодови во возачката книшка. Обврската за носење на зимска опрема започнува утре, а ќе трае до 15 март.